Со доградба на два канализациони крака од 500 метри се проширува канализационата мрежа во село Радање, општина Карбинци. Се работи за проект за санација, односно доградба на дел, односно два крака од канализационата мрежа овдека во селото Радање. Ова ќе биде со некаде должина околу 500 должни метри, вкупна должина, и со ова навистина ќе решиме еден голем проблем кој што низ годините наназад ги мачеше жителите на селото Радање, поготово оние кои што живеат на овој потек, а тоа е во долниот дел на селото. Комплетната реализација во случајов е на јавното претпријатие Плачковица. Очекувам во деновиве кои што ќе следи да биде целосно изградена. Се работи, пак ќе повторам, за два крака која што претходно беше оштетена од годините наназад и овдека се случуваше една хаварија која што и како беше опасна по жителите, но и по сите оние кои што овдека минуваат. Во наредниот период во Радање претстојат и други активности. Токму овде во селото Радање ќе започне изградбата, односно реконструкцијата на подрачното училиште Страшо Пинџур, кое што го најавив и претходно, општината обезбеди целосна документација и финансиски средства за истото, а понатаму ќе следат неколку нови улици во повеќе населени места, кои што се веќе во фаза на објава на тендерска документација, и оние проекти, еве, очекуваме деновиве да ги потпишеме од страна на владата, во однос на кредитот од Унгарија.